Омбудсманите за деца од 12 држави од регионот на Југоисточна Европа, како и претставници на државни институции и невладини организации, чии активности се насочени кон заштита на правата на децата, учествуваат во работата на годишната конференција на мрежата на омбудсмани за деца што се одржува во Охрид. Во текот на двата дена колку што ќе трае собирот, учесниците ќе дискутираат за тоа како да се заштитат децата од економска експлоатација, како и асоцијалната појава деца на улица. Народниот правобранител на Република Македонија Иџет Мемети истакна дека економската експлоатација на деца премногу штетно влијае на правилниот раст и развој на секое дете, што е обврска на секоја држава, на секое општество во светот. Нашите истражувања покажуваат дека децата на улица доаѓаат од семејства кои се проблематични или дисфункционални. Министерот за труд и социјална политика Спиро Ристовски истакна дека владата прави сериозни напори за спречување на детската експлоатација и спречување на социјалната појава деца на улица. На територијата на Скопје се тргнати, практично се одземени шест деца од улица, само на територијата на Скопје, на територијата на Куманово 14, за територијата на Тетово, искрено, синоќа имавме покрупна акција, во моментов го немам податокот. За 11 родители е подигнато, односно издадено решение за вршење на надзор за вршење на родителското право, за четири се поведени постапки за одземање на родителско право пред надлежниот суд, а сите деца се згрижени во рамки на згрижувачки семејства и во установи. Бјорн Хаген, директорот на Регионалната канцеларија за Југоисточна Европа на норвешката организација Спасете ги децата, инаку коорганизатор на конференцијата во Охрид, истакна дека економската рецесија забележана изминативе години резултирала со зголемување на бројот на деца што се на улица во регионот.